Ви посакувам добар ден и добре дојдовте во 24 од срце на телевизија 24 вести. Ви благодарам што сте заедно со нас и што еве уште еднаш ка заеднички ќе го започнеме и овој работен ден. Една убава, интересна, позитивна тема имаме во оваа денешна емисија, така што ве поканувам да бидете заедно со нас до самиот крај. И сметам дека е веќе време да ви ја представам мојата денешна гостинка. Посакувам добри ден на Мартина Анчевска, НЛП тренер. Добре ни дојдовте во 24 од срце. Благодарам, Сања, благодарам со поканата. Ќе зборуваме на тема мотивација за новиот работен почеток. Сметам дека интересна една тема со која што секој оној кој што се справува со било какви работни обврски, сепак би му била интересна и можеби ќе слушне некој интересен совет и начин како одењето на работа да не биде мака, туку да биде и убаво, интересно и креативно и така натаму. Ќе навлеземе во темата, но најпрво малку повеќе да се запознаеме со вас и со вашата работа, така што ајде представете ни што значи да се биде НЛП тренер. Да. НЛП тренер е, за оние што не знаат што е НЛП, е невролингвистичко програмирање, наука за однесувањето, што се правиме и што креираме во животот. Тоа е уствари тренинг кој што се оди за подигнување на свеста, за личниот и професионалниот развој, воопшто за подобрување на секојдневното живење. Да се биде НЛП тренер значи да тоа што се работи да се живее, не само да се предава, туку и во секојдневието истото тоа да како јас како тренер да го живеам. Значи, многу е важно начинот на размислување, како размислување и што креираме со нашите мисли. Практично да бидеме самите пример за останатите така и за оно што им го советуваме. Секако. Да го применуваме. Тоа е стварен и животно искуство е. Така. Да. Од кога всушност со ова се занимавате и од каде добивте, да речам, и желба и мотивација и на другите да им помогнете, односно да им кажете како вие ги постигнувате, нели, собствените успеси? Да. По 2003 се запознав јас со невролингвистичкото програмирање и од тогаш започна еден многу интересен период во мојот живот, период на многу промени, период на излегување постојано од зоната на комфортот, што некојаш викам, леле, колку би сакала малку зона на комфорт, меѓутоа постојано е во движење, бидејќи поминувајќи ваков тип на тренинзи, на обуки, навистина се менува и стилот на живење, начинот на размислување. И всушност доаѓаме до заклучок дека доколку ние се менуваме, се менува и околината околу нас. Значи, таа енергија со која што ние зрачим, се почнува од нас. Се почнува од нас, а центарот, значи каде што се работам во Македонија, се постои од 2007 година. Од 2007 година, така. Нашата тема веќе е најавив, поврзана со нашата работа, па и работно место, нели, тие се две нераскинливи точки. Знаеме дека еве при крај веќе сезоната на одмори и временските услови веќе и тоа го наложува, да. Се опуштивме, нели поминавме, претпоставувам, повеќето од нас во време, меѓутоа ете доаѓа моментот да им се вратиме на работните обврски. Да. Е сега имаме различни случаи, меѓутоа во принцип влада е она потешкотија дека еве сега повторно јас треба да се вратам на работа, да функционирам, нели, по она шема која што пред додам на одмор постоеше. Да. Е сега како да? Како да баш така да не се чувствуваме? Може ли ова да се промени? Секако, меѓутоа, може би и не треба да се ограничуваме само на оние луѓе кои што работат, затоа што септември е некако и како почеток, може би не секој така го доживува, меѓутоа за мене може би е останато, ете, дека на 1 септември почувавме со школа, со училиште. Меѓутоа, како гледам како ете некаков нов почеток. Секој ден може да биде нов почеток, може да биде момент за промена. Меѓутоа, ете, за сите имаме некаква шанса и оние што работат и што не работат и што сакаат некаква промена во животот, сега да ја направат. Зашто да чекаме нова година да дојде 1 јануари, не знам. Понеделник. Наредниот месец, да. Да, кога може сега. Мотивацијата доаѓа од натре. Значи не е тоа и можеби ако не ни одат нозете на кај работа или на кај она што сакаме да го направиме, туку ни се враќаат назад, треба да се прашаме себе си што е тоа во нас, што не ни дава мотивација, затоа што мотивацијата потекнува, никој не може да ни ја даде.
Има внатрешни извори кои што не потикнуваат, нормално надворешен извор може да биде добар разговор со некого, прочитана книга или слушнато нешто, кое што ќе ти даде некаков потик, меѓутоа пак сме ние тие самите кои што треба го направиме чекорот. Е, тука е прашањето, како до тој чекор, не ли? Така, пред малку подетално и за тоа, некако ми се наложува прашањето што тогаш кога всушност може би на самото работно место не очекува нешто што не ни се допаѓа. Дали е тоа, дали се тоа некои други луѓе, дали може би конкретно работата која што ја работиме, односно конкретно работните обврски, тогаш кога имаме отпор према нив, па да речеме изговорот е во тој случај околината, затоа што велите се трга од нас. Меѓутоа што кога нели околината е таа што всушност ни пречи, односно некој надворешен фактор. Да. Животот е процес. Значи, се што ни се случува во секојдневието е некаков знак или извичник, или прашалник дека треба нешто поинаку да се реагира. Ако тие знаци ние не ги следиме, значи, ако ние постојано го имаме тоа прашање, што правам јасна работа, овде ми е вака, овде ми е така, луѓето ми сметаат работата, ми смета не е до околината. Значи, прашањето е пак до нас. Што е тоа што нас не тера така да размислуваме, така да се чувствуваме. Затоа што реалноста се случува во нашата глава. А предизвици секогаш ќе имаме. Ние не можеме, може би, да ја смениме околината, да ги смениме однесувањето на другите луѓе, меѓутоа можеме ние да се смениме, така да и околината поинаку ќе реагира на нас. Значи, јас се извинувам, ама немам друго решение освен вртењето кон себе и прашувањето, поставување прашања на самите себе. Зашто одредени работи всушност не ни одговараат? Да, да. Е, претпоставувам дека сте се среќавале со вакви случаи, сте разговарале со луѓе на кои што јас сум еден од нив. Да, и вие сте еден од нив, меѓутоа можеби верувам ви се пожалиле дека не е на работа, не ми е добро заради ова, она или тоа. Да. Кои според вас се најчистите причини заради тоа што како што велите, нозете ни одат наназад, наместо нанапред? Да. Па има неколку, да кажам, нивоа или слоеви низ кои што ние во секојдневието се движиме. Дали сме насочени само кон околината, значи она што ни се случува надвор од нас, дали сме насочени само кон однесувањето, луѓето што ни прават во наводници, се извинувам, дали воопшто сме свесни кои се нашите способности. Значи, она што вистински ние можеме да го направиме, затоа што многу луѓе и се на некое работно место, се некаде, меѓутоа, прво, може би, не има доволно капацитет на некој начин, да кажам, да бидат на тоа работно место, па затоа не се чувствуваат исполнето. Исто така, едно од најважните нивоа во кое што ние, луѓето, се движиме, се нашите лични верувања и вредности. Доколку ние не откриеме што ни е нас лично важно и вредно, зашто живееме, така, зашто се будиме секое утро и одиме некаде, тогаш се друго и околина и однесување и значи, све што ни се случува во околината ќе ни смета, затоа што воопшто не ни е јасно кои се личните верувања и вредности. Тоа се менува со текот на живењето, нели? Едни вредности биле кога сме биле 15 години, други сме кога сме 20 или 40. Така. Откривањето на тој процес на движењето кон тие верувања и вредности е многу значен. А тоа не можете да го најдете надвор од вас. Тоа може да го најдете само во себе. Че дали одиме на работа само за да задоволиме потреби за струја, вода, за храна, или одиме затоа што има нешто повеќе што сакаме од животот, па затоа значи, мотивацијата е поинаква. Ако е само за преживување, тогаш нема мотивација. Или пак е премала. Или е премала. Ако е нешто повеќе, тогаш е мотивацијата е поинаква. Да. Затоа... колку кога човек на некој начин иве се наоѓа во ваква ситуација каде што и не е доволно мотивиран, или пак воопшто не е мотивиран, е тешко тоа да го промени. Сите сме биле во таква ситуација. Јас исто така сум работала некоја работа што не ме исполнувала. Меѓутоа, многу е важно да знаеш што потоа. Ако имаш некаква цел,
позади таа, што, во која што си сега во моментот, тоаш пак можеш да ја најдеш мотивацијата. Затоа што некојаш може би нешто треба да направиме, што не ни е задоволство, нели? Меѓутоа знаеме дека ќе ни донесе нешто повеќе. Така да како некоја одскочна таска. Сите сме работели или сме правеле нешто во животот, што си викаме, ова... Ми е тешко, или не можам, сакам да заврши. Да, меѓутоа остануваме во тој процес ако не знаеме каде одиме понатак, ако немаме нешто поголемо, повисоко, да кажем. Да. Колку ова пронаоѓање на поголема мотивација за која зборуваме е може би поврзано и со типот на работа, односно просторот на креативност, заради тоа што знаеме дека имаме и типови на работни обврски кои што се на некој начин рутина, и не може човек многу да избега од тоа, заради тоа што едноставно таков му е типот на работата. Сметате дека на ваквиот тип, да речеме, на луѓе име може би малку потешко да подобро се и полесно се мотивираат? Прво да разграничиме нешто дека секој има избор. И оној кој што е на работа што не ја сака, сам ја избрал, и оној кој што е на работа што ја сака, сам ја избрал. Значи, прво да го освестиме тоа дека некоја се случуваат некои работи во животот кои што треба да ги поминеме, меѓутоа важно е дека секогаш имаме избор. Значи, опции постојат, дури и во Македонија. Има опции, има можности за промена. Јас секојдневно се сретнувам со луѓе, слушам приказни, бидејќи вистински тоа ме инспирира. Има луѓе кои што на вистина прават многу интересни работи кај нас. Значи, остваруваат некакви цели за кои што може би 80% од луѓето би рекле дали е тоа возможно. Инспирацијата и мотивацијата навистина доаѓа кога ќе излезете од зоната на комфортот и кога ќе разберете и почувствувате дека имате избор, дека не е само ова, дека не е само ова. Не сте ограничени, не сте лимитирани, да? Да, да. Секогаш може повеќе. Прво да е тоа значено, да сватиме, да разбереме, да почувствуваме дека имаме избор, дека можеме да направиме ние лично некаква промена. И кога ќе почнеме да размислуваме на тој начин, се случуваат работи. Видете, затоа што ние со мислите предизвикуваме и привлекуваме се. Одеднаш ќе сретнеш некој, ќе ти каже нешто, ќе слушнеш некаква информација и промената се почну. Навистина сметам дека убав беше овој почеток во навлегување на нашата денешна тема. Време е да направиме една кратка пауза, за потоа да им дадеме шанса и на сите наши гледачи да се вклучат во емисијата и да кажат свое мислење или да постават одредено прашање на денешната тема. Одиме со кратката пауза. 24vesti.mk. Информација сега. Јавува, прикажува, потврдува. 24vesti, телевизија од Оверба. Очи во очи. Кажете си што имате во вашиот Хајд парк. Очи во очи, секој работен ден во 16 часот и 15 минути. Секој работен ден одвојте 40 минути за емисијата «Фактор здравје». Под мотото «Мислете на себе» нудиме стручни совети и можност за комуникација со гостите. Од понеделник до петок во 15 часот и 15 минути. «Фактор здравје» – ваша здрава навика. Евродром. Европската унија. Вредности, цели, подеми, падови, перспективи. Евродром, четврток 19 часот и 15 минути. Марина Анчевска, НЛП тренер, е нашиот денешен гостин во емисијата 24 од срце, каде зборуваме мотивација за новиот работен почеток. Може би сите сметаме дека почетоците се тешки, но некогаш може да бидат и полесни, доколку самите го зацртаме тоа како такво, дека така ќе пристапиме и на оваа работа и на новите предизвици. Телефонските линии се отворени за сите наши гледачи, така што ги очекуваме вашите јавувања и учество нели во нашиот денешен разговор. До сега неколку пати ја споменавме комфорната зона, од која што честопати е навистина тешко да се излезе, па ајде малку повеќе да позборуваме како изгледаме, како една личност изгледа тогаш кога си е постојано во тој простор на комфорна зона.
Прво се чувствувам во незадоволство во животот, во она што ти се случува во животот, немање енергија, немање мотивација и секако дека телото покажува дефинитивно дека си во зоната на комфортот. Ако имаш премногу болки во телото, грбот, вратот, главоболки, значи се имунитет слаб, значи нешто... Не правиш како што треба. Да, не правиш како што треба. Убаво спомнавме на почеток. Можеме да си замислиме дека животот ни е како еден бел лист хартија, на кој што и да напишеш, да нацрташ, тоа ќе оживее, нели, одеднаш постои. Сега прашањето е за сите, што ние цртаме на тој бел лист хартија секојдневно. Затоа што без нешто да извизуализираме, нешто да не е само работата да посакаме нешто и да си стоиме тоа, ја би сакала, ја. Че мора нешто да направиме да конкретно, за да и се оствари тоа. Животот не е истражување. Сега јас ги истражувам, дали може, дали не може. Не. Животот е креација. Она што ќе го искреираш прво во својата глава, ќе го нацрташ на некој начин, тоа и ќе ти се оствари. Значи, да почнеме со тој бел лист хартија. Кога некој е подолго време во комфорна зона и на некој начин долго време не се свестува всушност дека ете се наоѓа во таа комфорна зона. Знаем. Да, кои се најчесто тие знаци кои што веќе ни покажуваат дека е крајно време нешто да промениме и сфаќаме дека да, од овој момент мора да се променам, не можам да продолжам вака. Ја мислам дека ова многу добро го познаваат пушачите, кои што одеднаш нели прекинуваат и викаат толку. Затоа што вистински телото наше е одличен показател за се. Ние многу често занемаруваме сигналите на телото, ќе се напиеме, нели, апче, главоболката ќе помине за 2 сати или кафе или било што, меѓутоа проблемот не е решен. Значи, да, треба да се прашаме се тоа што телото ни го покажува, што сака всушност телото да ни каже. Затоа што телото процесира се тоа што ние ментално не можеме да испроцесираме. Затоа е многу важно филтрирањето на информациите преку движење, спорт, било каква некакво хоби, цртање или пеење или што и да е. Нешто што ни исполнува, што прави подобро да се чувствуваме. Да, за да се филтрира информацијата, за да се освежиме. Веќе го дадов овој конкретен пример со пушачите. Имаме примери кај луѓе кои што велат не пушам од денес и тоа е на вистина така. Да. А има такви кои што се обидуваат можеби не еднаш по неколку пати, меѓутоа тоа не им устава. Е, која е разликата помеѓу овие два случаи? Тоа е интересен феномен. Сега се фативме за пушањето, меѓутоа. Да, како пример за целата оваа ситуација, да. Интересен феномен. Може да биде и исхраната, нели? Да. Преку премногу консумирање на нездрава храна. Прашањето е што заменуваме ние со тоа однесување. Затоа што пушењето, значи таа навика или храната или пиењето или било што заменува нешто, некаква емоција која што не можеме да ја надополниме, може да, на друг начин. Да, да. Се е тоа поврзано со нешто што ни фали всушност. Па бараме на дополнување на некој друг начин. Видете и екстремните спортови. Значи, она постојано барање на некаков адреналинска инекција исто така дискутабилно. Знак прашалник што уствари тоа ни заменува. Значи, се што е екстремно, се што правиме премногу, е замена за нешто друго што ни недостасува. Одредена празнина. Так. Да. Во врска и со нашава тема по-конкретно, тогаш кога еве може би ќе најдеме начин и ќе решиме дека сакаме да направиме одредени промени, особено кога станува збор и за работните обврски, за да не ни бидат толку тешки, може би кога ќе дојде до ваков момент, понекогаш пребрзо ги очекуваме резултатите. Преска, вие споменавте дека тогаш кога ќе направиме одредена промена кај нас, очигледни се и неминовни се промените кои што ќе ги почувствуваме, нели? Да. Меѓутоа, што во оние моменти, може би ги рекла моменти на демотивација, кога ние одредени работи менуваме кај себе, меѓутоа, она што може би како цел сме си го поставиле, не доаѓа толку брзо. Да, да. Се зависи пак од нас. Колку ние веруваме прво во тоа што вистински сакаме да го направиме како промена, затоа што може ние да сакаме, меѓутоа нешто во нас да вика
Па не знам ова дали е возможно, не знам дали јас тоа стварно, навистина може. Значи, пак има нешто, знак прашалник. Тие прашалници се всушност интересни теми за работа на себе, меѓутоа и тие знак прашалници се оние кои што не одвраќаат да стигнеме до целта. Јас кога си замислив да бидам НЛП тренер или да работам со ова, помина процес од 10 години, мислам, кога стигнав до целта. Меѓутоа, може би целта не е толку важна колку патот до целта. Затоа што патот до целта нас ни прави да ние се повеќе и повеќе се спознаваме себе си и всушност ни дава некаква мотивација, не секогаш, нели? Меѓутоа, ни дава некаква мотивација да продолжиме. Во секој случај. Јас се сеќавам од самата себе. Многу пати сакав да се откажам, значи вистински, затоа што ми беше премногу напорно и финансиски, и ментално и се. Меѓутоа, во момент кој ќе се откажав, ќе ми се јавеше некој, ќе сретнев некого, ќе ме прашаше кога има НЛП тренези и ќе речам, ето, значи, сепак треба да продолжам. Важно е, сакам да кажам, да се следат знаците. А тие знаци што постојано ни се случуваат во околината, ние не ги гледаме затоа што сме толку затворени, толку неосвестени, што се ни поминува покрај нас. Практично не можеме да ги видиме на некој начин. Да. Постојат ли превисоки цели, превисоко поставени цели, кои што понекогаш може би и тие знаат да бидат демотивација, односно како што велите патот кон нив? Може би нешто навистина сме замислиле и сакаме да го направиме, меѓутоа тешко некако ни оди да стигнеме до таму, па се демотивираме некаде на половина пат. Не постојат преголеми цели, постојат секогаш постои нешто, како да кажеме, големите цели се убави затоа што нашата подсвест ние треба да ја мотивираме со нешто вау. Ако нешто не е вау, ако нешто не е поразлично од секојдневието, за подсвеста не е интересно. Да се движи натак. Значи, поставувањето на големи цели е убаво, меѓутоа, сепак треба да се прашаме дали е тоа реално. Дали е возможно, колку временски тоа сакаме да го направиме и дали ќе го правиме тоа сами или ќе го правиме со некого. Значи, има неколку сегменти во поставувањето на целта. Прво е затоа што често луѓе вака кога држам обуки ми викаат, е, па сега јас можам да кажам дека сакам да бидам председател на Македонија. Прво, може би е интересно, дискутабилно, меѓутоа дали е воопшто реално и дали ти вистински тоа го посакуваш и дали тоа се поистоветува со твоите верувања и вредности, што тоа тебе ќе ти донесе, каква промена лична и на околината и семејството. Значи, тоа е еколошка треба да е целта. Добра за тебе, добра за луѓето околу тебе и добра за целиот систем. Одиме на работа, нели, секојдневно и може би понекогаш и да не сакаме, влегуваме во рутината. Да речеме, ги имаме истите соработници, обврските ни се слични во текот на сите денови. Колку ова, всушност, го тежнува моментот да се биде покреативен, па да се постави нова цел која што може би ќе излезе од оно што се вика секојдневие, секојдневни обврски. Може би понекогаш немаме ни време за оно што сакаме да го направиме заради тоа што тоа е просторот е тој, времето е тоа, нели? Тоа се изговори, да. Времето и парите се изговори. Секоја, затоа што сите ние имаме 24 часа на располагање, меѓутоа гледајте колку сите ние сме различни, како работиме со тие 24 часа. Некој има време за спорт, некој нема време за спорт. Некој има време за цел ден седење дома, некој има време да излезе и да направи нешто, иако има семејство, иако има фамилија, иако има работа. Чи се е до нашата перцепција, како ние се справуваме со поимот, со сите изговори, што се изговорите. Изговорите се многу интересно нешто што всушност нас секогаш не демотивираат и не враќаат назад и не прават да ги одложуваме работите. Меѓутоа, во одложувањето се одговорите. Која е позитивната намера на секое одложување? Тоа е интересно прашање, може би, за гледачите. Така. Ако нешто постојано одложуваме, може би треба да се прашаме која е позитивната намера всушност? Што јас добивам? Не, затоа што ние кога ќе одложуваме, нели се правиме пак за не направив пак ова, се осудуваме себе си. Ајде да се прашаме себе си што тоа ни носи.
Да. Што тоа ни носи, што тоа, може би наредниот пат повторно ни листото ќе го речеме. Да. Па повторно тоа ќе го одложиме и повторно и повторно до каде тоа ќе оди? Да, до каде оди. Некојаш луѓето избираат да живеат таков живот. Никој друг не ни е крив. Значи, нема. Тука е, животот е постојано со опции и до нас е како тие опции ќе ги искористиме. Значи, изговор е секогаш ќе има, секогаш ќе правиме. Но јас не можам да кажам никаква формула, не можам да дадам никакво апче. Има многу техники, има многу начини како да се справиме со самите себе си, како да, да направиме промена во животот. Меѓутоа, ако вие не го направите првиот чекор, никој не може да ви помогне. Колку е важно што нас ни се случува и што ние правиме надвор од работното место? Многу важно. Да, на работа да дојдеме со една поубава и подобра енергија. Претпоставувам дека честопати некој од нас доаѓа на работно место, а со себе ги носи проблемите кои што може би му се случуваат во рамките на семејството, лични, не е важно какви, меѓутоа истите тие се во работното место, да. А ги пренесува таа енергија и тие проблеми тогаш кога ќе дојде на работа. Има и обратно. Има и обратно, да. Од работа, секогаш, да. До семејството. Да. Каде и да одиме, себе си се носиме, тоа е единствено правило, не постои друго. Значи, од оваа кожа не може да се излезе, таа е. Често пати луѓето кои што сакаат на некаков тренинг, викаат, ама ја сакам само за професионална надградба. Значи, тоа не постои. Ние сме истите луѓе, и дома, и на работа. Емоциите се тие, животот е емоција. Не е поентата емоциите ние да ги контролираме, туку работата емоциите е да ги трансформираме. Затоа што да освестуваме всушност што е тоа што јас сега во оваа ситуација го правам, дали е релевантно за оваа ситуација или е па тоа нешто што го носам од некое друго време, од некое друго место, па сега на вас, нели, тоа сето ќе го исфрла, што немате врска со ситуацијата. Значи, освестувањето на тоа која сум јас, пак е тоа, нема друго, се извинувам. Значи, проноѓењето на себе си, откривањето на тоа што ме мотивира, што ме прави срекна, ако не е тоа работата, значи треба да се прашам себе си, да излезам од таа зона на комфорт, да се тргнам од стравот, дека ако излезам од работа, вау, кој знае што ќе се случи, и да сватиме дека постојат вистински опции во животот, дека може да избереме. А тоа што секогаш ги мешаме работите на работа и дома, тоа е затоа што ние сме измешани во самите себе. Тоа чувство на сигурност, по наводници, во случајот ќе го ставам, кое што пред себе финансиска, и вие самата тоа го споменавте, ни го дава работното место и работата. Колку многу тежи во донесувањето на таа одлука дека може би навистина сме на погрешното место, одредена работа, одредена професија, одредено конкретно работно место едноставно не е за нас. И може би ние доаѓаме до сознание дека тоа е така, ќе се избориме со себе си дека да, јас не сум за ова место, меѓутоа едноставно немаме доволно храброст да едноставно промениме работата. Да. Значи дека живеете на тие две нивоа. Во околина, одам на работа, одам на работа за да плакам сметки и толку. Значи, идем и дојдем цело време. Немаме некоја повисока цел. И тоа е предизвикот. Меѓутоа, важно е да, како да го објасниме тоа, да сватиме дека ако навистина сакаме некаква промена, промената треба да ја направиме на поинаков начин на кој што сме креирале ситуацијата во која што се ногем. Ако секогаш истото го правиме, секогаш истото ќе го добиеме. Тоа е како некој вртлог. Постојано се вртиш во едно исто. Луѓето се плашат на некој начин стравот од екзистенција, стравот дали ќе успеам, стравот болест, стравот љубов, стравот не знам што, има 6 основни стравови. Кога ќе ги надминеме тие стравови, кога ќе излеземе од тоа дека довербата, вербата е многу важна, не е само надешта, вербата дека стварно постои нешто повеќе за мене, ако ги отфрлиме тие стравови е многу полесно. Меѓутоа, како да се отфрлат тие стравови, нели, пак се наметнува. Пак е тој всушност најтешкиот дел, предпоставувам. Да. Меѓутоа, и пак зависи дали ние така го прецепираме како нешто тешко, да, или нешто што можеме да го направиме. За некој страф е само да излезе, и некои имаат луѓе страфи да излезе на улица.
Mm-hmm. И тоа има луѓе што се пушта од не знам каква планина и лета со тие подобранци или со параглайдери или со било што. Значи, стравот е пак во нас. Перцепцијата за тоа што е страв е различна. Работите една навистина убава работа, да. Со вашите тренинзи, со вашите предавања, ете така да ги наречам. Се среќавате со секаков тип на луѓе, во секаква состојба. Да. Представам многу примери. Да. Е тешко ли е да се работи оваа работа и тешко ли е начинот на кој што вие го живеете животот? Да. И нешто за што сте пример и сакате да сте пример, да, да бидете вистински тоа и да го пренесете на другите, да им покажете дека одредени работи навистина се возможни. Да. Се е возможно, не само одредени работи. Ако јас размислам дека би можело нешто да биде тешко, тогаш таква информација ќе си давам себе си и навистина ќе биде тешко. Секако дека има предизвици во работата, нормално, пошто бизнисот се шири, станува се поголем и се сретнуваш со секако вид на луѓе кои што исто се некогаш предизвик, што е многу добро. Меѓутоа, јас работата ја гледам како некое животно искуство. И не само моја работа, што работам како НЛП тренер, секој може својата работа, било што да работи, да види како некакво животно искуство и како можност да напредува, да направи нешто повеќе. Се доека ние работата ја гледаме како нешто што мора и што треба и што е тешко, ама ајде, ќе го сработам, тогаш нема позитивна енергија. Да. Претпоставам дека оние луѓе кои што ве познаваат, кои што ги посетуваат вашите тренинзи, сепак ве доживуваат како свој пример, како своја мотивација и така натаму. Е сега на личност како што се вие, дали е тешко да пронајде мотивација и во најобичните нешта? Јас да пронајдам мотивација? Да, вие лично. Да. Да. Секако имам предизвици дека треба некојаш јас да ја покренам својата енергија, меѓутоа сум нашла некаков начин тоа да го правам. Мене спортот многу ми помага. Че движењето, спортувањето, возењето, точак е за мене момент или одењето во природа кога можам да се одвојам од се и да се свртам кон себе и да видам што јас можам да направам за да надминам некои предизвици во живот. Да, секој си има свој филтер. Да. Така е. За некаде тука за окружување на нашиот разговор. Кога човек вистински може да знае, да почувствува дека работата која што ја работи, вистински му прија, вистински ја сака дека буквално се наоѓа на собствен терен и дека едноставно најдобро функционира и тоа е најдоброто што може и од себе си да го даде. Значи, кои се тие знаци што ни кажуваат дека да, на вистинското место сме и ова е простор каде што можеме да одиме само напред, да, и напред. Јас мислам дека и јас гледам и вие чувствувате и гледачите ќе видат дека вие работите работата со љубов, затоа што тоа однатре доаѓа. Кога сме насмејани, кога имаме позитивна енергија, кога работата навистина не прави да не ни се нозете тешки, туку да ни се лесни, тогаш навистина ни исполнува. Меѓутоа, не само дека ни исполнува во секојдневието, меѓутоа дека знаеме дека нешто правиме повеќе. Еве, вие со вашите емисии, еве, со нашиот разговор, може би еден гледач, ако направи промена, ние сме исполнили целта, така? Така е. Да. Навистина ви благодарам за енергијата што денеска ние донесовте во студиото. Ви благодарам за гостувањето. Ќе најдеме, се надевам, и нова убава тема за да биде повод повторно да ни гостувате. Ви благодарам и на вас и таа позитивна енергија се чувствува бидејќи е взаимна. Ви благодарам. Тука нека да се поздравувам и со вас, почитувани гледачи. Знаете дека програмата на телевизија 24 вести е секогаш со вас, така што ви посакувам убав остаток од денот и не го менувајте каналот. Останете со нас на оваа фреквенција.